Во првиот квартал од 2022 година инфлацијата се искачи на 7,7% и овој раст е безмалку во целост движен од глобалните притисоци врз цените на примарните производи и енергијата. Но, тие се пренесува и врз пошироката потрошувачка кошничка, особено во делот на домување и ресторанско-хотелски услуги, објави Finance Think. За наредниот период, Finance Think надолно ја ревидира проекцијата за растот на бруто домашниот производ во 2022 на 2,8%, додека годишната инфлација се проектира на 9,7%. Градежништвото забележа пат од 17,2%.